Значи, како што наведов и на јавната седница, веројатно ќе го пренесете оно што го наведов таму. Значи, аргументите по однос на постоењето на причините за определување на мерка притвор, кој не ги прифати судот, односно кривичниот совет, иако во дел се сложува дека постои опасност од бегство, се оние кои што укажуваат најправи висината на штетата која што е нанесена на буџетот на Република Македонија, се работи за соизвршителски действија, се работи за можност од бегство и од причини што тој често обвинетиот често патува надвор од државата, а од друга страна фазата во која што се наоѓа, односно фазата на обвинение, дава една поголема известност од санкција спрема обвинението. Значи, обвинение се поднесува во фаза која што обвинителот очекува осудителна пресуда, па така да во однос на заштитата на правдата, по однос и на буџет и на санкцијата и на буџетот на Република Македонија од незаконската штета, сметавме дека во овој момент може да се затвори само со ваква мерка. По однос на точката 2 која што е предложена за опасност од влијание врз сведокот, и таму ви кажав дека неговите контакти со сведокот се интензивни. Со самото тоа укажува дека влијае. Основниот стадиум на постапката е главната расправа, која што се дава исказот на сведокот, а неговите контакти и до сега укажуваат дека можност од такво влијание и постои опасност од попречување на правдата, се разбира. Станува збор за сведок предложен од СЈО? Да, се работи за сведок предложен од специјалното јавно обвинителство. Тој е наш сведок, кој што сведочеше во претходната постапка, меѓутоа главниот стадиум е главната расправа, таму треба да го повтори тоа сведочење, а тоа кога веќе контактот е интензивиран, сметаме дека постои сериозна опасност од влијание. Некои транскрипти прочита адвокатката на обвинителот околу комуникацијата? Не сум сигурен што точно прочита некои транскрипти, веројатно извадоци од телефонот на обвинетиот, меѓутоа во кој контекст се давани тие, како пред тоа е контактирано, што треба да збори, што значи тоа, можеби тоа е определен доказ дека сака да се збори вистината, да го има на транскрипт, меѓутоа не би сакал да навлегувам во сето тоа. Сметаме дека самото тоа што имал влијание врз сведокот, што го повикувал на разговор, со самото тоа опасноста од влијание на главната расправа се зголемува до ниво на кое што е потребна мерка притвор.